Merci pour la proposition, mais non. Читување, добро дојдовте во уште едно издание од 600 секунди. Македонија официјално го одби францускиот предлог за деблокада на евроинтеграциите. И тоа денот како падна владата на Кирил Петков во Бугарија. Една од причините поради која беше изгласана недовербата беше токму Македонија и кревање на бугарското вето. Ситуацијата кај нашиот источен сосед останува тензична со меѓусебни обвинувања и напади, а неизвестноста се чини дека ќе остане подолг период. Државата која го блокира македонскиот евроинтегративен пат, известно е дека оди кон нови избори. Како ќе се развива сето тоа и дали францускиот предлог е осуден на пропаст или ќе еволуира? Предлогот на Француското председателство заедно со билатералниот протокол предвидува кревање на ветото. Но, и ова е големо но, тоа исто така предвидува и билатералните прашања кои Бугарија ги има со Македонија да бидат ставени во преговарачката рамка, а Европската Унија да го гарантира нивното спроведување. И покрај тоа што станува збор за нешто кое досега се нема случено во европската историја, прашање меѓу две соседни држави да стане европски проблем. Француското председателство и самиот председател Макрон порачаа дека тоа ги имало предвид бугарските грижи, а според нив, предлогот не бил во спротивност со македонските интереси. Иако за бугарскиот државен врв предлогот беше оценет како најдобриот досега, Македонија кажа не. Во продолжение, кус осврт на пораките од политичарите од Франција, Македонија и Бугарија. Ки permet de faire droit aux demandes bulgares. Qui est compatible avec ce que la Macédoine du Nord peut faire. Et ensuite, dans les heures qui suivront, nous aurons la discussion avec les Nord-Macédoniens pour parachever cet accord. Предлогот во ваква форма, каква што е во моментов, е неприфатлив за мене, за председателот на државата, за владата, за коалиционите партнери и за граѓаните на Република Северна Македонија. Това предложение е многу хубаво. А што е следно за Бугарија? Дали политичката криза ќе се зголеми и што да очекува Македонија како земја кандидат која е блокирана токму од оваа држава? Многу трудно е во момента да се каже как ще продолжи политичката криза којато обхвана Бугарија. Това, което е сигурно, че правителството не получи, т.е. за първи път в новата политическа история на България, български кабинет, българско правителство беше свалено с вот на недоверие в българския парламент. Това е прецедент. Аз обаче не смятам, че за формилата се нова коалиция от опозиционните партии ще успее да създаде кабинет, тъй като ситуацията е доста особена в българската вътрешно-политическа ситуация. И никой от партиите не би поел такъв ангажимент, особено в този момент. Така че най-вероятно по конституция, по българската конституция, президента на България ще предложи на другите партии, които са по ред на това колко гласове имат на изборите. Мисля, че никой няма да поеме този ангажимент. Ще имаме служебно правителство и края на септември, началото на октомври България отново ще ходи на избори. Ами вижте, ситуацията е доста ясна от гледна точка на Северна Македония, тъй като премиера Ковачевски, мисля се, че цялото македонско общество не приема добре френското предложение, така че Македония има една доста сериозна, доста ясна позиция и от управляващи, и от опозиция, че това не е приемливо. За односите со Бугарија и францускиот предлог ве прашавме и вас. Дали би прифатиле условувања на патот кон полноправно членство во Европската Унија? И дали верувате дека бугарските барања за Македонија никогаш ќе запрат? Ја би, ако можам да одлучам, би прекинал. Зашто воопшто да разговараме за такво нешто? Па не знам, немам коментар. Не знам, не сум ни... Од кај да знам? Негација. За предлогот мислам негативно. За предлогот што го даваат многу негативен. Тоа несватливо е тоа, како што не е предлог, тоа ништо, тоа ти е капитулација. Дволичење. Дволичење. Не,
Не би прифатил. Не. Ја мислам, не треба да прифатим уопште. Ако се работи за да менјам идентитет име, па не ни треба ни преговори, не ни треба ни Европска унија. Зашто ни Европска унија? Не треба да ги послушам. Не верувам. Се дека прифаќаме разговор некаков. Тие барања треба да се решат уште одамна, ама не се решени. Не, не, нема да прекинат. Никогаш не очекам, да, нема шанси, нема шанси, а прекинат, брат, ти кажам. Да, без услови. Ако не може, не мора ни да станем. Може, зависи све од нашите политичари. Нема да има крај на ово словање. Никаков услов не треба. Македонец па македонец. Нема шанси, ја мислам, нема шанси. Дали францускиот предлог е осуден на пропаст или ќе еволуира во периодот кој доаѓа? Колку со вакви предлози расте евроскептицизмот во Македонија? Дали политичката криза во Бугарија ќе влијае и врз земјава? Постојат варианти зашто сепак е тоа предлог кој ќе се дискутира да се внесат и некои измени, може би и некои други држави ќе имаат нешто во текот на самите преговори. Значи, постои искра надеж се още дека нешто може да се промени, особено што еве Бугарското собрание и после одбивањето пак расправаше за тоа, значи не реше дека е бесполезно се расправа. Исто така и самиот председател Макрон рече дека тој смета дека се още постојат некои шанси. Меѓутоа, ограничувањата што ги дадоа двете собранија, уште еднаш ќе повторам, бара изнудени потези од премиерот, како во бугарскиот, така и од нашиот. Верувам дека ќе еволуира со некои мали дополнителни измени. Клучно е истиот да не биде прифатен од останатите земји членки како еден документ во кој што ќе се понуди на Македонија за преговори. Па е веќе направен е преседан. Тие можеат да го изиграат и поинаку во стекот на самите кластери преговори, меѓутоа тогаш ќе беше тогаш како поединечен нивен предлог. Сега тоа ќе го злоупотребува нашиот сосед дека е тоа веќе европски предлог. Не гледам што добива воопште Бугарија, што добиваат бугарите во Македонија, што добива Европска унија, кој што добива од овој предлог. Навистина е за еден нормален човек несватливо. Очигледно дека подготвеността за тоа ке многу повеќе земји постои, посебно во контекст на ургентноста на ситуацијата и војната во Украина. Мислам дека све што ке може да ги збие редовите на барем проведно на Унијата, макар и внесување на билатерални прашања, моментално е преферирано, бидејќи политички носи брзи придобивки, да речем. Долготрајно тоа ке подрие Унијата, процесот на пришување сега ќе го уништи. Да, тоа го очекувам, тој онака беше голем. После оваа позиција, уште повеќе за жал и бугароскептицизмот. Луѓе кои што и досега се однесуваа пријателски со секого, барем некое време никому не му е се едно. Една горчина ќе остане кај секого од нас, не мора ни да ја каже тој јавно. И меѓутоа не мора ни да го мразиме соседот, меѓутоа нема никому да му биде сеедно тоа што е донесено во бугарскиот парламент. Евроскептицизмот во Македонија е на максимално високо ниво споредено во изминативе 30 години од независноста до сега. Мислам дека со последните случувања тој ќе не баре ќе го допре дното. Едно нешто сепак е сигурно. Патот кон полноправно членство во Европската унија очигледно е дека останува далечен. А со тоа и перспективата која нови регион му е далеку од потребна. Тоа беше се за ове издание од 600 секунди. Со нова тема се гледаме идната недела во истото време на канал 5 телевизија.